Zlatokosa. Кралот и кралицата имаа бебе, девојче. Тие многу ја сакаа и секој ден ја пеа песни и ја раскажуваа приказни. Но еден ден лошата вештерка го украде девојчето. Ова мало девојче е моје сега. Ке живее во мојот замок и ке се вика Златокоса. Поминаа години и Златокоса порасна. Таа имаше убава долга коса, која што беше златна како зраците на сонцето. Златокоса сакаше да пее и се сеќаваше како родителите и пееле песни. Честопат им пееше песни на птиците. Кога Златокоса наполни 12 години, злобната вештерка ја заклучи Златокоса на врвот од една кула. Но ова не беше обична кула. Оваа кула немаше нити врати, нити скали. Само мал прозорец. Кога вештерката сакаше да влезе во кулата, таа викаше: «Златокоса, Златокоса, пушти ја долу твојата златна коса». Потоа вештерката ќе се качеше по незината коса и ќе влезеше внатре. Поминаа уште неколку години и Златокоса продолжи да ја спушта косата долу, за да ја пушти лошата вештерка во кулата. Ден покрај кулата помина принц на конј. Тој ја слушна Златокоса како пее. Заврти наоколу кулата, за да најде врата. Натажен, дека не можеше да зборува со Златокоса, тој се врати дома. Секој ден мислеше на убавиот глас кој убаво пееше и секое попладне одеше да го слуша гласот. Еден ден, додека се одмараше навален на едно дрво во кулата, тој ја виде злобната вештерка како дојава и викна на Златокоса: «Златокоса, Златокоса, пушти ја долу твојата златна коса». Љубопитен продолжи да гледа и ја виде Златокоса како ја спушта на изината долга коса долу, за да се качи вештерката. Така следниот ден, принцот се врати назад во кулата на замокот и одлучи да ја викне Златокоса, исто како што вештерката ја викна: «Златокоса, Златокоса, спушти ја долу твојата златна коса», тој извика. Златокоса веднаш ја пушти косата долу и принцот се качи по незините златни коси и влезе во кулата. Најпрво Златокоса не знаеше што да му рече на принцот, бидејќи тоа само вештерката ја гледаше секој ден. Но еднаш тој почна да ја кажува колку му се допаѓа незиниот глас кога пее. Потоа Златокоса му раскажа за незиниот живот во кулата. На принцот му се здожали за неа. Па, потоа тој секој ден доаѓаше и носеше свила. Правеа скала, за да може Златокоса да слезе и да избега од вештерката. Еден ден вештерката ја виде скалата. «Златокоса сака да ми побегне», си помисли вештерката, па и ја исече косата. «Ти ме предаде мене! Ти ме предаде мене! Ме предаде!» викаше налутено вештерката. Златокоса скокна на скалата, па слезе од кулата. Токму тогаш и принцот стигна. Вештерката слезе по скалата исто така, но принцот налутено викна: «Остави ја Златокоса да си оди. Таа не сака да живее веќе со тебе». Вештерката се исплаши. Златокоса си отиде со принцот и оттогаш среќно си живееше. Златокоса, вештерка, конј, кула, скала, крал, кралица и бебе. Една кула, два коњи, три златокоси девојки. 4 вештерки.